272 милиони денари или 4,5 милиони евра, толку ќе биде тежок буџетот на општина Виница за наредната година. Од нив 109 милиони ќе бидат наменети за развојни цели, 86 милиони за изградба, а општината ќе партиципира со 40 милиони денари. Толку ве реализираме овој буџет од 86 милиони денари, мислам дека сите ќе бидеме задоволни, за разлика од 2017 година, кога што кажав дека само 15% се реализирани. Со 9 гласа за, 1 воздржан и 5 против, на седницата помине и годишниот план за вработување, со кој се предвидува во текот на 2018-тата да се отворат 14 нови работни места. Советниците од опозицијата остро ги скритикуваа новите вработувања. Сега баш ме интересира ставот на плејка од опозицијата, односно на Сонја, на опозицијата, односно на позицијата, на Сонја и Митко, кои што беа најгласни во тоа дека општината е превработена, дека општината нема потреба на вработување за 7, значи пазите, тогаш беа во прашање 7 вработување или унапредување, а сега општина Виница ќе вработува 14 нови работни места. Градоначалникот на Виница направи краток осврат на програмата за 2017-та. Според него таа е катастрофална, бидејќи реализирано само 15%, а са платени 7% од предвидените средства. Купните инвестиции од страна на општина Виница не се 19 милиони 940 000, туку се 14 милиони 348 538 денари. Или околу 15% од предвидената реализација од 84 милиони. Со тоа што ќе напоменам дека од тие 14 милиони 348 милиони денари до сега или до преземањето на мојата функција платени се само 5 милиони 598 милиони или околу 7%. Во знак на протест против притворите на лица за настаните на 27 април во Македонското собрание, советниците од ВМРО ДПМН ја напуштија седницата без да гласаат за новиот буџет.